Денес остварив средба со амбасадорот на Руската Федерација, неговата екселенција Сергеј Базникин, кој ми го честиташе изборот за градоначалник на општина Прилеп. Пројавивме желба за взаемна соработка во иднина на општината со Руската Федерација. Го запознав со програмата на мојот четиригодишен мандат, кој што се надевам ќе биде до крај реализирана. Воедно, идејата која што пред десетина години ја започнавме за збратимување на општина Прилеп со руски град, се надевам дека ќе ја реализираме. Денеска добивме и понуда како предлог од амбасадорот дека со еден град од Московскиот регион наскоро ќе бидеме збратимени. А тоа беше и еден од проектите кои што последни од 2017 година тежнееме да го реализираме. Благодарение и на Руско-македонското друштво од Прилеп. Тука се зборува за муниципален округ Одинцово од Московска регија. Би сакал да се заблагодарам на градоначалник на општина Прилеп за можноста да се гледаме денеска и да отворено зборуваме за можности за соработка помеѓу општина Прилеп и нашиот муниципален округ Одинцово. Ние сме потполно отворени за соработка во сите области кои се од интерес за граѓаните на општина Прилеп. Убеден сум дека тоа ќе биде голем придонес за подобрување на животите на граѓаните.